Денеска имаме исклучителна можност да имаме заемна средба со претставниците на Либанско-македонскиот бизнис совет, институција која е формирана во Либан со интенција да ја подобри економската соработка помеѓу двете земји. Она што е битно за нас, дека една земја која има исклучително добра позиција на Блискиот Исток и која во изминатите години навистина успешно се справува со кризите во регионот, изрази подготвеност да соработува со Македонија. За нас како држава е битно дека тоа е одлична можност да поканиме бизнисмени кои се со многу добра репутација во светот, кои знаат што е трговија, кои работеле со најголем дел од земјите во светот и кои во Македонија гледаат потенцијален партнер не само за пласман на своите средства, него и за трговијата и за значаен дел од нашите производи кои се интересни за нивниот пазар. Изминативе години соработката со таа земја ни беше на исклучително ниско ниво, со исклучок на една голема сделка што имаме во делот на набавка на тутун. Она што е добро да се знае дека потенцијалите се огромни, дека државата е со огромен капацитет и дека во овој момент Македонија навистина може да понуди доста производи за тој пазар. Скоро во најголем дел, ако се гледа профилот на Либан како држава, ќе видите дека значаен дел од производите кои ги увезува Либан спаѓаат во категоријата на производи што ние како држава ги произведуваме, значи се работи за земјоделските производи, преработки во делот на земјоделието, фармацевтската индустрија, делови на хемиската индустрија, сокови и сето она што Македонија навистина може да го понуди, вино, во делот на сите оние сегменти кои Македонија навистина може да понуди конкурентен производ. Е приликата да соработуваме со земја која има одлично искуство во регионот на Блискиот Исток, која има одлични трговски релации со сите земји во тој регион. Она успеа низ сите овие години, поминувајќи низ период на тешка граѓанска војна, да се поврати назад на економската сцена и во сите овие турбулентни времиња да оствари значителен раст на својата економија и трговска размена. Јас во минатото имав прилика да посетам земјата веднаш после граѓанската војна и можам да ви кажам дека ова што го направи Либан е исклучително голем успех, заради тоа што успеа да возобнови целокупната држава, скоро од комплетно разрушена држава. И ми е драго што токму они се избрани за наш партнер во делот на пласманот на производите на Блискиот Исток. Во овој сегмент многу мали се сега она што го гледаме како законски пречки за соработка. Дали навистина ќе се појават во следниот период ќе видиме, меѓутоа тоа што е битно е дека и Стопанската комора ќе направи максимални напори до тие пречки да не дојде и ќе работиме интензивно заеднички на двете страни да олесниме економската соработка. We are glad that we are here today to sign Денес ми е мило што сум тука и што ќе можам да ви го претставам Либанско-македонскиот совет на стопанственици. И мило ми е што ќе потпишеме и меморандум за соработка со Стопанската комора на Република Македонија и преку овој меморандум ние заедно ќе работиме на развојот на соработката меѓу нашите две земји. Можни сектори за соработка се секторот за недвижнини, како и разни други индустрии. Во моментов имаме компании кои што ги претставуваат овие индустрии, кои што се заинтересирани за отпочнување трговија, извоз и токму затоа сме и тука да најдеме добри партнери во Македонија. Ние веќе подолго време соработуваме со Стопанската комора на Македонија и мислиме дека има можности за соработка и токму затоа сме тука, затоа што мислиме дека има можност за некаков развој во оваа. Јас верувам дека имаме отворени врати за трговија, значи како за македонските компании во Ливан, така и за ливанските компании тука во Македонија. И токму затоа сме тука, сметам дека и првиот чекор кон инвестиции во Македонија, за кои што сме ние заинтересирани, е токму оваа средба.